По 10 години успешна работа во резбарството и иконографијата, вчера младиот уметник, тетовецот Мирче Аврамовски, ја одржа својата прва изложба во Уметничката галерија во Тетово. Таму ги прикажа своите 40 дела, изрезбани, насликани на ореево дрво. Иконографија цела од повеќе видови на иконографија, со боја и со дрво. Се работи за православни? Да, православни. И Троручица, Хилиндарска, повеќе икони што се таки. Да. Колку време ги работеше овие дела, да ни кажеш, што се тука изложени? Од месец до 3 години. 3 месеца. Неговата 10-та година Мирче покажа интерес кон уметноста воопшто. Покасно, пробувајќи различни техники и како последна техника му се просвети на дрворезбаријата како техника, поточно на иконографијата. Бидејќи неговата спиритуалност беше повеќе од неопходно да се оствари и истата да тежи како уметничко дело. Присвојувајќи ја дрворезбаријата како техника, со тек на време, Мирче извади на виделина продолжеток на серија од различните дрворезбарски иконографии. Дела кои се наоѓаат кај различни приватни колекционери, цркви и манастири насекаде низ цела Македонија. Бидејќи дрвото е како главен материјал претставен во делата на Мирче, сите знаеме за неговата важност и за отисоците на природата, а исто така и отисоците на самиот уметник. Ние му пожелуваме натамошен успех во неговата струка и други успеси во животот.